На луѓето да се гледа како на индивидуи, а не како на дел од групи. Ова е само дел од концептот на либерализмот, за кој студентите, експертите и представници на дипломатскиот кор и невладиниот сектор дебатираа на Штуловиот универзитет. Да почнеме да размислуваме за граѓаните на Македонија како индивидуалца, а не како дел од групи. Значи, таа е главната порака која што ние сакаме да ја дадеме во рамки на овие 12 форуми кои што ги одржуваме, поради тоа што ние живееме во такво општество каде што групата е поважна од индивидуалецот, а ние сакаме да го прекршиме тоа табу, па да почнеме повеќе да размислуваме за индивидуалците како луѓе, како единки на кои што правата им, значи им се правата им налагаат за нив, наместо да земеме права базирано на групи. Некои представници на дипломатскиот кор сметаат дека либерализмот е тема за која треба почесто да се дебатира во македонското општество. Така ќе се знае каков либерализам сака да создаде. Од различни агли гледано, либерализмот е многу важен концепт. Базично тоа представува слобода, слобода на говор, слобода на мислење, на изразување, либерална демократија што вклучува политички диалог. Сето ова се важни прашања за кои треба да се дебатира од различни гледишта во македонското општество, за тоа да може да се донесе своји заклучоци. Каков либерализам, какво општество сака да создаде или не? Кога зборуваме за либерализмот, секогаш мислиме во економска смисла, но тоа е и состојба на умот. Да се биде либерален значи да ги прифатиш другите какви што се. Тоа е многу позитивно однесување кон другите. Ги ставаш во центарот на твоите мисли. Еве ги мислењата на експертите за оваа тема. Либералните движења, либерализмот подразбира не само дефиниција, не само збор, туку подразбира и статус на мислење, начин на размислување, отвореност, незатвореност во себе, подразбира одреден социјален, економски развој, подразбира отвореност не само на општеството, туку и на политичките елити и подразбира некоја позитивна енергија кон различното. И она што денес се случува во Македонија и не само во Македонија, да речеме, ако ги земете последните избори во Германија минатата година, каде што либералите доживеа тотален дебакал, она што се случува сега во Велика Британија, каде што либерал-демократите повторно се во една тешка ситуација, каде што од трета партија, најголема сега се шеста според последните анкети, покажува дека либерализмот како концепт го губи полека влијанието. Во Македонија не го ни имал, меѓутоа и во Европа како целина он го губи. И предпоставувам причините заради која е тоа, е затоа што и левицата и десницата сега од ден повеќе, се повеќе и повеќе нудат либерални политики према центарот, така да со тоа практично истиснуваат либералната идеја надвор. Проектот се реализира со студентските организации од сите универзитети, за да има што поголема поддршка за оваа тема.